Од утре Прилепскиот градски пазар ќе биде отворен и граѓаните ќе можат да пазарат од понеделник до петок. Ризичната група на пазарџи над 65 години ќе пазари од 8 до 11 часот, а од 12 до 15 часот останатите. Меѓувреме пазарот целосно ќе се дезинфицира. Истата мерка ќе се применува и за оние кои продаваат и за оние кои пазарат. Од 220 тезги ќе работат 100, а продавачите на градинарски производи нема да плаќаат закупнина и немнина. Локалните власти на овој чекор се одлучија откако почнаа да се создаваат долги редици на купувачи пред пилјарите, а овие пак поради намалената понуда енормно ги зголемија цените. Општинскиот кризен штаб донесе одлука за повторно отворање на градскиот пазар, која што од утре ќе функционира според заострени критериуми. Додека беше надвор од функција градскиот пазар, беше целосно дезинфициран, испран и конзервиран. На влезовите од пазарот ќе бидат поставени средства за дезинфекција, а ќе бидат ангажирани изголен број на редари, кои ќе помагаат во одржувањето на редот во градскиот пазар. За купците на тезги и дуќани во градскиот пазар ќе бидат ослободени од плаќање на кирија, почнувајќи од денес, па се до завршувањето на воредната состојба во нашата држава. Бројот на заболените денска во Прилеп се искачи на 12, а 212 се во самоизолација. Една текстилна компанија со 200 вработени е затворена поради појава на коронавирус кај еден вработен. На инфективното одделение поради тешки клинички слики сите пациенти се транспортирани во Скопје. Со исклучоци полицискиот час се почитува, а до сега за потребите на здравствените работници и граѓаните, локалната власт има поделено над 15.000 маски и над 500 штитници.